to greet you in front of CARE International. And development of the existing ones. Our regional Balkans mission. Почитуван Константинос Супилас, претставник на делегацијата на Европската Унија, почитувана госпоѓа Весна Јовановиќ, регионална координаторка на КЕР, почитувана госпоѓа Тетјана Лазаревска, извршна директорка на Македонската развојна фондација за претпријатија, почитуван господин Драган Периќ, извршен директор на овој проект, почитувани претставници на земјоделските задруги во Република Македонија, почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни. Ми претставува особено задоволство што денеска го објавуваме официјалното започнување на проектот од областа на земјоделството, поддршка за развој на земјоделските задруги во Република Македонија, финансиран од инструментот за предпристапна помош ИПА на Европската Унија. Проектот, финансиран од Националната програма ИПА за 2015 година, се спроведува во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија, а партнери кои што го спроведуваат проектот се КЕР Германија и Луксембург и Македонската развојна фондација за претпријатија. Проектот во вредност од 1,98 милиони евра започнува во декември 2017 година и ќе трае до февруари 2021 година. Основната цел на проектот е да се зголеми конкурентноста на пазарот, како и соработката помеѓу земјоделците во Република Македонија преку создавање на поволни услови за развој на постоечките и создавање на нови земјоделски задруги. Искуствата покажуваат дека земјоделците здружени во задруги со големи обработливи површини гарантираат усогласен квалитет на пазарот, примена на современи технологии, добра земјоделска пракса, но и поголема конкурентност и подобар пласман на македонските земјоделски прехрамбени производи на странските пазари. Владата на Република Македонија и Министерството прават огромни напори да го поттикнат и поддржат развојот на земјоделските задруги. Во годинешната програма за рурален развој, во мерката економско здружување на земјоделски стопанства за заедничко вршење на земјоделска дејност, односно за земјоделски задруги, се планирани близу 80,3 милиони денари. Постепено, но постојано работиме на создавање на услови неопходни за непречено функционирање на земјоделските задруги и создавање на нови, што ќе придонесе за поголема конкурентност, пониски цени на репроматеријалите и механизацијата, како и повисок квалитет на земјоделското производство. Во регистарот на земјоделски задруги досега се запишани 39 земјоделски задруги, од кои седум земјоделски задруги се од голем обем, со најмалку 20 членови, а останатите 32 земјоделски задруги се од мал обем, со најмалку 10 до 19 членови. Токму целта на овој проект е да ги поттикне земјоделците на здружување, на формирање на нови земјоделски задруги. Целна група на проектот се 30 постоечки земјоделски задруги и 30 групи на земјоделци кои што сакаат да формираат нови задруги и да учествуваат во проектни информативни сесии и обуки за развој на бизнис планови, од кои што 20 од нив ќе добијат грантови за своите проекти. Покрај овие грантови ќе биде избрана и поддржана амбрела организацијата на задругите, која ќе биде вклучена во активностите на овој проект, обуките, како и добивањето на грантовите за развојни активности. Во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство проектот ќе помогне и да се подготват измени и дополнувања на постоечките закони кои што се однесуваат на земјоделските задруги, вклучувајќи ги мерките за поддршка, како и ефективниот систем на следење на процесот на формирање и функционирање на земјоделските задруги. Главни корисници на овој проект ќе бидат земјоделците кои што со здружување во земјоделските задруги стануваат поконкурентни на пазарот и се прилагодуваат кон европските стандарди и вредности. Почитувани, здружувањето во задруги на земјоделците ќе им овозможи полесно аплицирање за финансиска поддршка преку програмите за земјоделство и рурален развој, како и за друг вид на поддршка што им е достапна на земјоделските задруги преку инструментот за предпристапна помош на Европската Унија за рурален развој, односно ИПАРД програмата. Во името на Владата на Република Македонија изразувам голема благодарност до Европската Унија што ја овозможи реализацијата и на овој проект, со кој што ќе придонесеме кон поттикнување на економското здружување на земјоделците, како и успешно спроведување на реформите во секторот земјоделство и негово приближување до Европската Унија. Благодарам.